Вести на канал 8. Добар ден. Во населбата Бейрут во Кочани беа пуштени во употреба дел од асфалтираните улици со заемот од Светска банка. На свеченоста присуствуваше премиерот Емил Димитриев, кој потоа имаше и средби со жителите на Кочани и Оризари. Комплетирањето на изградбата на улиците Февруарски поход и 13-та македонска бригада во населбата Бейрут беше повод во Кочани да дојде премиерот Емил Димитриев за да ги предаде во употреба. Се работи за улици, кои се дел од проектот на Општина Кочани за изградба и асфалтирање на 10 сообраќаници, за кои беше земен кредит од Светска банка во висина од 1 милион евра. На свеченоста што се одржа по повод пуштањето во употреба на завршените улици, обраќајќи се пред присутните граѓани, Димитриев рече дека се работи за капитален проект со кој се решава важно прашање за жителите кои живеат во тој дел на градот. Исто така, додаде дека во тек се подготовки за реализација на уште два нови проекти во овој регион, а за кои ќе се вложат средства во висина од близу 60 милиони евра. Првиот проект е рехабилитација на патната делница Кочани-Македонска Каменица-Делчево во должина од 30 километри и во вредност од 6 милиони евра, која најскоро се воведува во работа. Вториот исклучително значаен проект е изградба на новиот експресен пат Кочани-Штип во должина од 26 километри со проценета вредност од 53,4 милиони евра, кој очекуваме да започне со градба во период јуни-јули оваа година. Експресниот пат е од огромно значење за граѓаните на Кочани, но и за граѓаните од Пробиштип, Штип и останатите општини од овој регион. Димитриев додаде дека продолжуваат и активностите за изградба на браната Речани, како и поддршката за земјоделските производители од регионот и набавката на медицинска опрема за болницата во Кочани. Пред присутните граѓани зборуваше и градоначалникот Ратко Димитровски, кој рече дека иако се пуштаат асфалтирани улици, проектот со парите од Светска банка се уште не е завршен. Преостанува да се асфалтираат Ѓорче Петров, Орце Николов, Лев и Десен крак, Пиринска и улицата 554 во Прокарка. Улиците се со различна широчина, во просек од 5 до 6 метри, со тротуарска површина од 1 до 1,5 метар, а за секој од нив е предвидена изградба на подпорни зидови, а според потребите и условите на патот, изведба и инсталација на атмосферска канализација. Во рамки на посетата, премиерот Емил Димитриев оствари средба и со граѓаните на Кочани и Оризари. Низ неформални средби со младите, тој ги представи дел од владините проекти наменети за решавање на прашањата што ги засегаат нив. Во Оризари пак разговараше со жителите на населбата, при што тие прашуваа за актуелни проблеми и поддршката што ја очекуваат од државата за полесно нивно надминување. Театарското студио што работи при Центарот за култура Бели Мугри подготвува театарска представа под наслов Проситба во режија на Трајче Георгиев. Премиерата на представата се очекува да биде кон крајот на април. Веќе две недели младите актери од театарското студио при Центарот за култура Бели Мугри ја подготвуваат представата Проситба од Антон Павловик Чехов во режија на Трајче Георгиев. Веќе скоро две недели работиме со оваа млада екипа од десетина луѓе, иако по текстот има тројца ликови, во оваа наша условно кажано мала лабораторија ние се обидуваме да ги на некој начин осознаеме првите чекори на театарското живење на сцена. Значи, тргнуваме од разработка на текст, разработка на ликови. Секој ќе добие од овие млади учесници по некоја улога, дали тоа ќе биде сценограф, драматург, реквизитер и така натаму. Значи, се учиме на некаков, ајде да го наречеме, професионален театар. Георгиев рече дека чести задоволство му е што повторно е повикан да работи во Центарот за култура, во кој се реализираа почетоците на театарската сцена во далечната 1991 година како студент на драмски уметности со неговата прва режија. Доста режији направил во овој Центар за култура и после долги години повторно е повикан и се надева на успешна соработка со одговорните во Центарот. Георгиев се надева и дека оваа театарска представа што ја подготвуваат ќе биде прифатена и за Драмскиот аматерски фестивал, што ќе се одржи во мај годинава. Премиерно представата се очекува да биде прикажана кон крајот на април.
Две награди за флейтистката Тијана Јовик од Кучани на Државниот фестивал по флейта и камерна музика што се одржа викендов. Фестивалот беше во организација на Сдруженијето на музички педагози Полихимнија од Скопје. На фестивалот по флейта и камерна музика за ученици и студенти што на 18. и 19. март се одржа во Скопје, Тијана Јовик од Кучани се врати со освоена прва награда во категоријата флейта и трета награда за камерна музика. Јовик на 7. март учествуваше и на интернационалниот надпревар Даворин Јенко во Белград, каде што доби пофалница, а на интернационалниот надпревар по флейта Фемус во Суботица, што се одржа на 13. март, го освои првото место. Тијана Јовик е ученичка во Државниот музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луј во Скопје и е втора година во класата на професор Симона Марочковска-Манојловска. До сега има добиено многу награди на државно и меѓународно ниво, а во текот на 2016-та ја очекуваат подготовки и за други интернационални надпревари. Фолклористите од фолклорниот ансамбл Китка од Истибања ја освоија главната награда за комплетен сценски настап на меѓународниот фолклорен фестивал Тодорица 2016-та, што се одржа во Свети Николе. Се подготвуваат за настапи на фестивали во други земји во текот на 2016-та година. Во саботата во Свети Николе се одржа меѓународниот фолклорен фестивал Тодорица 2016-та. На фестивалот настапија 15 фолклорни ансамбли од Бугарија, Србија и Македонија. Учество зеде и фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. Ансамблот премиерно го изведе обичајот прв пат бијање на млеко со Ѓурѓовденски собор. Самиот обичај беше пропратен со соодветни песни јора од регионот на Истибања. Стручното жири имаше тешка задача да ги награди најдобрите меѓу најдобрите. Сепак, едногласно одлучија фолклорниот ансамбл Китка од Истибања да го прогласат за лауреат, доделувајќи му ја главната награда за комплетен сценски настап. Наградата представува уште поголем стимул за фолклористите на ансамблот. За фолклорниот ансамбл Китка престојат уште многу настапи во наредниот период. Помеѓу првите се деновите на народна носија во Кривогаштани и Прилеп, меѓународните фестивали во Кралево, Србија, Анталија, Турција, Тулча, Романија и активности што ќе се реализираат во месеците април и мај. А во текот на годината, особено во текот на летото, ќе следуваат и други гостувања на фолклористите во странство. Членовите на планинарско-скијачкото друштво Согово од Кочани викендов ја одбележаа годишнината од загинувањето на првоборците Лјупча Сантов и Раде Кратовче. Организираа марш до селото Главовица, каде пред 72 години беа убиени во борба со бугарската полиција. Членови на планинарско-скијачкото друштво Согово од Кочани им оддадоа достојна почит на кочанските херои Лјупчо Сантов и Раде Кратовче. Викендов тие организираа планинарски марш до селото Главовица, каде на 23. март 1944. година Лјупчо и Раде беа убиени од бугарската фашистичка полиција, откако предходно биле предадени од овчарчето Атанас Митков. На маршот, освен планинарите од Кочани, имаше и гости од Делчево и Штип. Сите заедно положија свежо планинско цвеќе на споменикот на двајцата борци од Народно-ослободителната борба. И на купа теката по која се одвиваше маршот беше со вкупна должина од 26 километри, трасирана низ живописни предели од Букова и Дабова шума. Со оглед на пријатните временски услови, сите учесници ја поминаа патеката без поголеми тешкотии и во одлично расположение. Единствена дамка на целиот настан му даде лошата состојба во која се наоѓа и онака скромниот споменик, со што уште еднаш се покажа негрижата на надлежните институции кон нашите културно-историски споменици. Учениците од Основното училиште Никола Карев од Кучани со низа реализирани активности го одбележаа почетокот на пролетта. По повод Денот на екологијата и Денот на пролетта, учениците од Основното училиште Никола Карев со низа активности во училишниот двор. Возеа со велосипед, настапи и училишниот хор и девојчињата твореа на тема екологија. По повод Денот на екологијата, воедно и Денот на пролетта, нашето училиште Никола Карев на еден оригинален и креативен начин, како што видовте тука од приложеното, сакаше да даде порака за
убави чувства за она што го носи пролетта, го буди пролетта и го изработија ова се нашите ученици, значи од креативната работилница и сите ученици всушност го изработија ова под менторство на психолошко-педагошката служба и ние како наставници. Бидејќи е работен, но не и наставен ден, девојчињата изработија различни творби во врска со пролетта, различни цртежи, а момчињата ќе се рекреираат во центарот на градот со своите велосипеди. Денес не само што се буди природата, се буди и големата креативност кај децата. Со повеќе во наставни активности децата ќе искажат својата креативност. Поред мене пролетта означува поголемо будење на свеста кај луѓето за поголема заштита на природните богатства. Вакви и слични активности учениците од ово училиште ќе реализираат и понатаму. Следуваат информациите од спортот. Прилеп беше домакин на државното изборно првенство во борење за кадети, на кое зедоа учество 49 борачи од 9 клубови во државата. Борачите на Спартак од Кучани освоија едно второ и едно трето место. Солиден настап прикажаа кадетите на боречкиот клуб Спартак од Кочани на Државното изборно првенство во борење за кадети, што се одржа во Прилеп. Иако екипата настапи со само двајца борачи, на душекот тие беа сигурни во настапите и освоија медали. Столе Ефтимов настапи во категоријата до 69 килограми и со две победи и еден пораз го освои третото место. Иако тој прикажа мощна добра борба, односно водеше со 2:1, на 2 секунди пред крајот на мечот излезе од забранетата зона, зашто судиите на противникот му доделија поен, што на крајот се покажа како решавачко за нашиот борач. Неговиот клубски колега Петар Костов настапи во категоријата до 76 килограми и со две победи и пораз во финалето стигна до сребрениот медал. Ваквиот успех на нашите млади борачи е повеќе од добре деден и представува одлична мотивација за понатамошните нивни настапи, со оглед што активностите во боречкиот клуб Спартак практично се во мирување. Инаку на Државното изборно првенство во Прилеп настапија 49 борачи од боречките клубови 7 мај, Неготино, Лирија, Тефејус, Бучим, Студеничани, Вардар, Скопје и Спартак. Фудбалските екипи на Осогово во машка и Кочани во женска конкуренција викендов остварија високи победи на домашен терен против Карбинци, односно Борец. Наспроти таквите позитивни доаѓа и негативната информација дека екипата на Младост и Нина С од Оризари се повлекува од првата фудбалска лига за жени. Екипата на Младост и Нина С од Оризари го прекинува надпреварувањето во првата фудбалска лига за жени. Такво известување доставила управата на клубот до Фудбалската федерација на Македонија. Па на место очекуваното гостување во Битола против Конзули, Оризарки не отпатуваа, а првенството го завршуваат предвреме. Ваквиот развој на настаните можеше и да се насети, со оглед што екипата се соочуваше со проблеми за да пријави 11 играчи и за овој и за предходниот надпревар на домашен терен против лидерот Драгон. Женскиот фудбалски клуб Кочани пак го одигра 12-тото коло од првенството, при што на домашен терен ја пречека екипата на Борец од Велес. Нашите фудбалерки ја покажаа супериорноста на теренот, при што не им дозволија на гостинките да создадат ниту една посериозна шанса за погодок, а крајниот резултат од 7:0 доволно зборува за односот на силите. При тоа, дури 5 гола за домашните постигна Спировска, а по еден Чубриновска и Милеска. Со оглед што лидерот Драгон победи на домашен терен против Тиверија и понатаму останува на првото место на табелата со 36 бода пред нашиот прволигаш кој е на второто место со 31 бод. Идното 13-то коло ЖФК Кочани ќе гостува во Струмица на средбата со екипата на Истатов. Што се однесува до машкиот фудбал пак и Осогово оствари висока победа на домашен терен каде ја пречека последно пласираната екипа на Карбинци. Крајниот резултат од 7:1 исто така доволно зборува за ефикасната и сигурна игра на жолтосините, кои победата ја најавија уште на крајот од првото полувреме кога водеа со 4:0. Нерешениот резултат од минатото и победата од ова коло го сместија Осогово на 7-то место на табелата. Следното коло нашите фудбалери ќе гостуваат во Делчево на надпреварот со петопласираната Брегалница Голак.
Со временската прогноза ги завршуваме вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Имајте убава вечер. Довидување.